Реалните плати во Македонија се намалени, а не зголемени, како што тврди премиерот Ковачевски, изјави денеска лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Не само што не е покачена просечната плата, како што тоа го говори Ковачевски, туку реалното покачување е негативно, односно имаме намалување. Зошто ова го зборувам? Затоа што инфлацијата во месец август, месецот кој што го споредува Ковачевски, е 18,7%, е убедливо највисока во регионот. Нема повисока инфлација. Што значи дека доколку платата е зголемена за 11,1% просечната, како што тој вели, реалниот пораст е 7,6% во минус, бидејќи имате инфлација од 18,7%, а зголемување многу помало од таа инфлација. Или да бидам попрецизен, млекото, лебот, јајцата, маслото, цените се зголемени за 18,7%, а паричната маса која што ја добил тој кој што ги купува овие производи е за 11,1%. Значи, имаме повеќе трошоци, а помалку плата, вака, да биде попластично објаснето.